услови на пандемија многу е важно да имаш сигурен приход кој ќе ти помогне ако дојдеш во контакт со коронавирусот, како и во справување со последиците кои настанаа од кризата со пандемијата. Законот за социјална заштита ти го овозможува правото на гарантирана минимална помош. Ова право може да го остварат поединци и домаќинства кои се наоѓаат во положба од социјален ризик, се материјално необезбедени и не можат да остварат средства за егзистенција според другите прописи во државата. Носителот на правото, како и членовите на домаќинството, потребно е да се евидентирани како невработени лица во надлежниот центар за вработување. Во услови на вонредни околности, како пандемија, епидемија, кризна состојба, не си должен да се евидентираш како невработено лице во надлежен центар за вработување. Законот за социјална заштита ти овозможува право на еднократна парична помош доколку подолго време се лекуваш во здравствена установа. Ова право можеш да го оствариш и доколку подолго време се лекуваш во здравствена установа како последица од коронавирусот. За разлика од гарантираната минимална помош, еднократната парична помош можеш да ја оствариш и доколку остваруваш приходи. Барањата за остварување на овие права можеш да ги поднесеш во надлежните центри за социјална работа според твоето живеалиште. Доколку пак имаш потреба од информации и помош при комплетирање на документите, обрати се кај социјалните работници на ХОПС. Тимот на ХОПС ти посакува добро здравје.